овој со сестра му, со мајка му што беше сега, интервју што му баравте, јас не го знам, јас сум од Стење. Мислам, мажена сум во Стење, Ресен живеам. 5 години живеев, овде 15 сум во село, сите ги познавам. Не ги знам. Овие што дојдоа да гласат, не ги познавам. И тој таму ги чекат, ги пуштат овде да гласат, ги чекат, ги враќат до граница, земат нова тура и така. И овие што се од царина исто. За вас, за младите повеќе. Што очекуваме повишеток на пензијата да ми дадат повеќе. Убајна очекуваме за тоа. До сега гласањето е нормално, да речам, во ред е, мирно. А 1670 е ова избирачко место, село Стење, каде што се опфатени и соседните села, селото Лесковец, селото Отешево, селото Коњско, исто така и дел од Мала Преспа. Доаѓа тука на гласање. А гласачи се вкупно 442, меѓутоа до сега се излезени околу 160, тоа му доаѓа отприлика 30%. Сега, за сега, се е во ред. Понатаму ќе видиме како. Дали дојдоа гласачите од соседна Мала Преспа? Да, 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 доаѓаат веќе, доаѓаат, да. Од утрово редовни ни се.